бараме совет и насока, бараме прифаќање на нашите амандмани. 21 век сме, а ние се убедуваме за санирање на патишта на кои на секои 2 метри има дупки, распукан асфалт, од која страна и да фатите да возите. А јас се убедувам овде со денови и говорам за туристички развој, по небезбедни патишта, заменик министре, апсолутно никој не сака да се движи, а најмалку туристите. Само да ве потсетам, 2020 година, тогашниот директор на Јавното претпријатие за државни патишта вети дека за една година ќе го реконструира овој пат, за во 2022 година, значи само две години потоа, да каже дека патот е во фаза на проектирање и дека се очекува да биде саниран во 2022 година. 2023 сме веќе, ќе го санира, ве уверувам дека ќе го санира идната влада која ќе знае како се гради. Колку што ви е борбата со корупцијата на врвот на приоритетите, толку гледаме дека инфраструктурата ви е во врвот на приоритетите. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас.